Балетанот Бобан Ковачевски дефинитивно го удрил малолетниот ученик. Ова за Алфа го потврди директорот на МОБ Васо Ристов. Тој во телефонски разговор за Алфа вели дека Ковачевски е вработен во институцијата. Директорот вели дека сега бил на службено патување и бил запознаен со целиот случај. Тој не сакаше да го емитуваме телефонскиот разговор, но ни кажа дека Ковачевски дури бил и подготвен јавно да се извини и на родителите и на ученикот. Представата Клеопатра е од јавен карактер, вели Ристов, а тепањето било разговарано и меѓу колегите. Но сепак Бобан Ковачевски не мисли така. Алфа успеа да стапи во контакт со него. Тој се изјасни спротивно од директорот. Ни кажа дека нема намера да се извинува, туку напротив, ќе ги тужел и родителите и малолетниот ученик, зашто случајот го изнеле на виделина. Во телефонски разговор ни кажа дека веќе дури имал и адвокат кој ќе му ја терал работата преку суд, за дополнително да се докажело кој бил во право, а кој не. Јавно не сакам да се експонирам, ниту пак да давам било какви изјави. Имам адвокат и тој ќе ја тера работата по судски пат. Во меѓувреме родителите на малолетниот ученик прашуваа зошто досега се молчеше кога тие го пријавиле случајот до директорот на училиштето Илија Николовски Луи. Представата Клеопатра се одржа во МОБ пред околу две недели кога се случил и инцидентот. Но сега останува отворено прашањето зошто вработените па и балетанот наместо јавно извинување сакале целиот случај да го стават под тепих.